прегратки, надеж и желби, живи и здрави да се вратат од мировната мисија. Роднините и пријателите ги испратија 150 припадници на РМ, кои се дел од новиот контингент кој заминува за Афганистан. Ова ми е прва мисија за заминување во Афганистан и ми е голема чест да ја претставам армијата на Република Македонија во најдобро светло. Колку сте подготвени, како се спремате? Подготовките што ги имавме тука во нашава земја и во Германија ни дава голема сигурност. Чест ми е со тоа да допринесеме за мирот и стабилноста на Афганистан. Може да истакнам дека персоналот е доста обучен, доста оспособен за извршување на таа мисија. Ова е моја втора мисија. Првата мисија беше во Сараево 2010 година. Љубовта и поддршката што ја добивам од семејството е тоа што ме крепи да заменам во втора мисија. Мислите дека ќе биде потешко тоа што сте женско во Афганистан? Не. Не мислам. Обврските и задачите се подеднакви за сите. Членовите на 16-тата ротација во следните 6 месеци ќе бидат задолжени за обезбедување на главната команда на силите на ИСАФ во Кабул. Мировната операција која ни престои во Република Афганистан ќе ја реализираме со целосен успех и дека сите живи и здрави ќе се вратиме. На крајот, почитувани, дозволете ми во свое име и во името на сите припадници на контингентот од се срце да ве поздравам и да ви посакам добар останок во татковината. Знаете, колку и да сме далеку, секогаш сме заедно со вас. Можам пред сите вас овде присутни да ветам дека ќе бидеме вистински амбасадори на армијата и татковината. Со овој контингент Македонија достигнува бројката од 3000 мировници, кои учествувале во мисии надвор од државата, рамо до рамо со оние од земјите членки на НАТО. Повеќе од една третина од нејзиниот состав поседува искуство кое не може да се стекне на вежбалиштата, туку во реална ситуација. Но ова не е единствената придобивка. Главната придобивка претставува фактот што ние со учеството во мисијата ИСАФ делуваме како полноправна членка на НАТО, рамо до рамо со нашите партнери. Ова е претпоследна ротација на наши мировници во рамки на мисијата ИСАФ во ваков состав, но според министерот за одбрана Џафери, Македонија останува на браникот на мирот се додека има потреба. Учествуваме во сите подготовки за продолжување на присуството во Афганистан пост 2014 година во новата мисија Resolute Support, во која што во друг формат, значи неборбен ангажман, би се учествувало во поддршка на институциите на Исламската Република Афганистан. Нашите мировници од командата на ИСАФ и од високите командни структури на НАТО алијансата во континуитет добиваат највисоки оценки и уживаат висок рейтинг.